Локалната самоуправа ги руши старите и руинирани објекти во Штип. Со градежна механизација се расчистува централното градско подрачје и дотрајаните објекти на поранешното нервно одделение, каде до пред некој ден живееја ромски семејства, кои сега се дислоцирани во новите типски куќи во населбата Света Недела. Со години во овие објекти се живееше во субстандардни услови, а беа и потенцијален извор на заразни болести. Продолжува рушењето на руинираните објекти, овој пат во централното градско подрачје. Долгогодишно барање на жителите на Штип, конечно да се уреди еден простор кој со години наназад е руиниран. Морам да потенцирам дека овде беа сместени неколку ромски семејства кои во меѓувреме добија типски објекти. Јорданов најави дека ќе бидат турнати и други руинирани објекти во централното градско подрачје, но дополнително ќе се спроведи и процес на одземање и надомест на приватно земјиште за да се реализираат проекти од јавен интерес. Еден таков потек кој ќе биде исчистен, срушен, а е на сообраќајница, е на излезот од градот кон населбата Три чешми, се предвидува согласно проектот и согласно деталниот урбанистички план булеварско уредување, продолжување на булеварот Гоце Делчев и на самата траса се наоѓаат десетина објекти кои мора да бидат експроприирани, срушени. Со оваа акција Штип го започнува решавањето на деценискиот проблем со запоставените и разурнати објекти, а паралелно ги отвара можностите за модерно урбанистичко уредување. Рушењето и експроприацијата се дел од поширока стратегија за создавање побезбеден, попросторен и функционален град кој ќе обезбеди подобри услови за живот и развој на локалната заедница. За Сител, Трајан Ристовски.